Ето овде се обрачат ми фирче, шитаме в Балканщат фест. Ево овде сме в Балканщата Вазни, на фесто. Ще шитаме малце, уживаме, ядиме, пиваме. Матеа без. Матеа без, нема се срамиш, наши сме. Шо сме, наши сме? Наши сме, ебе, Ево се тука брейкденс. Така се викаш брейкденс. И во вистина игра брейкденс. Yes. Ще не гледат, не мислят сранци сме. А я. Ако бочкари сме. Кое бочкари имаме во нас 1000 евра улав? Хай. Навес ли? Еве тука лапе. Ето овде сме во Балканщата со фирче. Ми шетаме малце да видиме нешто што има, што нема денес. Денес сме петок, сутра треба да дојдеме малце на диско. И така. Ги поздравам сите што ги гледа вас и на Facebook и на YouTube. Браво, точно така. Да, ја иш Алајдин. Овде Алајдин, ода вајш фасиш? Не, не, овде Алајдин. Ве лапе, лапе! О! Ники маваме со чекан. Саш да маваме со чекан. Да. Да видиме кој пој ќе мани. Хајде бе. Да. Ето овде са со ферче ќе маваме со чекан кој пој ќе мава. Хајде. Да. Come my brother Ferry. Slapsy. Haha. Oh, danke schön. Scheiße. Wer ist hier vom Mexiko? Hast verloren, Izgube. Izgube, Lappe. Изгубе. Пете врао иде. Шай се, ме. За мене не има карам си. Вас крик ма бай траймал трефен, рихтиш? Шай се, етиш ке вуз. Етиш ке вуз, муа. Ега, лайно се. А, я. Майн хоу. Ако јас го тепав фирче, само таков ја договоро. Да, така, зато јас добијав цвеќе. Да, ажи ми, мајка ми. Yeah.
Je ljate, ne uživaš, a? Uživaš, kako žive, ljate. Žive klasi, što da ne uživaš. Žive, kje te nosam večer vo najvata diskoteka, vo najvajte pičina. Hala, ako ste što ne znaš. Co vam je? Ама и жената ти ако зна, ама ако знай. Ladies and gentlemen. Го поздравам другар ми Айхан. Поздрав до Айхан мачорчето. Поздрав до сите кои ќе го гледа ова на Facebook. Благодарам за поздравот. Дечко, и ти бири поздравен од сите. Хвала многу за тоа. Кук, Тане, пупе! Алес! Поздрав до сите и чао, чао!